Албанскиот јазик и официјално стана второслужбен во Македонија. Воидни на сите акти што ги носат собранието и владата ќе бидат објавувани и на македонски и на албански, а целосно се изедначува и употребата на албанскиот во законодавниот дом и во владата. И вертикално во сите органи на државната власт, централни институции, јавни предпријатија, агенции, дирекции, установи, организации, комисии и правни лица кои вршат јавни овластувања, службен јазик освен македонскиот е и албанскиот. И таблите со називите на сите овие институции ќе бидат напишани на двата јазици. Двојазично се воведува и во судовите, обвинителствата, нотариите и извршителите. На граничните премини и аеродромите што се наоѓаат на подрачјата каде што најмалку 20% од граѓаните зборуваат албански, називите на институциите, другите надписи и патокази ќе се пишуваат двојазично. Една од одредбите која предизвика најмногу контраверзии е членот 8 од законот. Со него се предвидува двојазични да бидат и униформите за полицајците, пожарникарите, здравствените работници. Ова важи за Скопје и за другите места каде албанците се присутни со над 20% од населението. На албански јазик ќе бидат достапни поштенските марки, уплатниците, фискалните извештаи, фактурите и бандеролите. Парите нема да бидат двојазични, но законот предвидува тие да содржат символи што го представуваат културното наследство и на албанците. Македонскиот јазик останува единствен во командувањето во полицијата и армијата, а двојазични нема да бидат и униформите на арама. За следење на примената на законот ќе се формираат посебна агенција инспекторат. Агенцијата ќе биде финансирана од државниот буџет и за незина работа ќе бидат одвојувани по 1,7 милиони евра годишно. Во агенцијата покрај овластени судски преведувачи ќе се вработат и лингвисти и дипломирани филолози по албански, како и лиценцирани лектори. Освен тоа се предвидува и формирање на инспекторат за употреба на јазиците во рамки на Министерството за правда, а ќе се регулира со посебен закон.